И добродојавте во моето ново видео. Значи денес го апгрейдаме тимот, правиме ребилдинг на тимот. Значи за сега ми е овај тимо, ќе менувам ЦМ, ЦБ и ГК. Ајде да започнеме, да одиме до маркет. Може и ќе отвориме некој пак, не знам. Прво овде да видиме, овде немаме ништо убаво. 84, прво голман да видиме, 84-ка. Така. Има некој ефтин? Има. Мислам дека треба да вземам Елисен Поуп. Нема многу играчи да вземеме. Извинете ако не съм се слуша 100%. Ама ЦБ нема се 84-ка. 83-ка ќе вземе Кристенсен, Салиба, ќе вземе Серхио Рамос и таман ни остана за ЦМ или купив ЦМ My Orders. Не купив ЦМ, добро. Сега ЦМ да купиме нормално 84-ка, мислам да го купиме. А може Бруно Гурмирес, не знам како. Сега чекаме да се купат. Ајде сега да видиме за некој пек, иначе ќе отвориме и Star Pass. Нямаме овде ништо. Овде нямаме ништо. Founders имаме? Немаме. Да отвориме. Welcome to EA FC. Исто нямаме да отвориме. Live Events. Уште овде вземам уште пари. Може. 10. Значи задохме 250,000. Уште 910. А не можем. 30 можем. Иначе сега ќе го отвориме Star Pass-а. Никој не се купи. Значи прво вземаме ова од Star Pass-а. Па вземаме од 65 до 69 не ни треба. Од 60 до 69 вземаме. Вземаме пари. Чекайте малко. Ете, по нагрешка ми се прицна да продължиме. Не кренах много. Но да вземем то, што имаме. За крајава ќе оставиме од 80 до 89. Дайте сега ова да го отвориме. Да видиме дали нешто добро ќе ни се падне. И не. Добро, не ни треба. Ова 10,000 коинс. Ова е 5,000 се постакава. Исто 10,000. Иначе ќе имаме и FIFA коинс од Free Peso. Ништо. Ајде да го али се надам дека ќе имаме walkout. Добре, walkout. Франција, ЦБ, низмената, Смалинг и Индика. Просто да тренам ЦБ, не ми треба пуки ЦБ. Ако ми се купи, сите тројца не ЦБ. Добро е. Да,
Ќе тргнам Серхио Рамос. Пак имаме милион. И да купам можда уште еден ЦМ. Свеп. Индика. 83 Тимо. За Павел Гурманес. 84 мислам. Да, 84. И уште да го сменим Леца. Колко? 84 колко има. 88, ама овака е по-добро. Сега уште голман ни фали да го смениме. В надвор, колко чукат. Шо да вземем? Вода. Да си не можем нищо. Да срочниме някой цмос. Може да купам и Рабиот. Може и Рабиот да го купам. И Рабиот ќе ја купиме. И сега да чекаме да ни се напред. Овде да го вземе. 1000 гемои. Иначе, добра е FIFA Mobile. И FIFA Mobile. Ама споро се купват играчите. Некои. Не секој, така некој. Мислам дека за нов трансфер да клам. Position GK. Не Поп, туку не, говориш. Зомер. Зомер во Интер појде. Да, заборе. Ајде сега да видиме што следно. Не сам нека уште ЛБ да смениме. Да, ЛБ ЦМ и ГК. Капдевила може да го продам. Ако можем, да видам кој можем да ги продам. Да, имам премногу за продавање. Можем? Капдевила, не може. Ајде овие да ги продам. Овие. Колку веќе го ги продават. И се купи голманот, но друг голман, неколку голмани требаше да сменувам, но Кастелес се ова и се надам дека ќе биде 86 тимот. Да, 86 ни е тимот. И тоа е за ова видео, се надам дека ви се допадна, доколку ви се допадна, оставите лайк, шер, субскрайб, не се гледаме следно видео.